Опозицијата предлага, власта одбива да расправа за бугарското условување на нашите евроинтеграции. Затоа немаше кворум на седницата на Комисијата за надворешна политика. Председателот Антонио Милошовски објаснува дека Комисијата треба да го осуди бугарскиот објаснувачки меморандум како историски анахронизам и спротивен на европските вредности. Отсуството на владеачките партии за ВМРО ДПМН е бойкот и обид нешто да се сокрие. За разлика од соседна Бугарија, каде што парламентот усвои национален став со широко национално единство, гледаме дека во Република Македонија, во Македонското собрание, СДСМ е политичкиот актер кој што придонесува за неединство по вакви битни национални прашања. СДСМ со објаснување за отсуството. Нема потреба собранието да расправа и да одлучува за тоа што се факти, како што се македонскиот јазик и македонскиот идентитет. Јас сум Јован Митрески, јас сум македонец и зборувам на македонски јазик. И тоа е факт. Ако некој мисли дека во собранието треба да се зборува за ова, тогаш, најблаго кажано, се излаже. Очигледно, во оваа нивна намера има и други цели. И другите владеачки партии имаат став дека ваква расправа е непотребна. Треба да се почитува правото на самоопределување на сите граѓани и заедници во земјата по однос на самоидентификацијата и негувањето на идентитетските карактеристики. Во духот на добрососедските односи, секој политичар и политичка партија треба да бидат посебно внимателни да со своите изјави и делувања не нанесат штета на односите помеѓу државите соседи и на случајните претходни постигнати договори за добро соседство во минатото. ВМРО ДПМН не се откажува од намерата. Милошовски најавува дека повторно ќе закаже седница на комисијата и очекува присуство и на министрите Бујар Османи и Никола Димитров. Доколку се утврди дека работат на штета на македонскиот народ и ги одбегнуваат собраниските комисии, можно е да се поднесе интерпелација за нивната работа.